До сега имаме доста инвестирано во училиште. Вкупните инвестиции во училиштето изнесуваат преку пола милион евра. Многу проекти се реализирани овие 10 години. Вредноста на ова средување на партер на околу и озеленување околу училиштето изнесува околу 200.000 денари. Да напоменам дека нема да запреме тука, понатаму ќе го средиме паркингот околу училиштето, до средување на дворното место и на дворешните игралишта и секако година капитален објект, проект за ова училиште ќе биде средување на фасадата со термоизолациона фасада, со што и од надвор изгледот на училиштето ќе биде многу поубав. Ни предстојат и понатаму проекти, но сето она кое што ние навистина сме го направиле, не прави да бидиме горди, учениците и родителите го препознаваат сето тоа и затоа доаѓаат да учат во нашето училиште.